Во текот на денот, под влијание на стабилна и топла воздушна маса од југ, во земјава времето ќе биде сончево и топло, попладне со мала до умерена локална облачност, ќе дува слаб до умерен ветер од јужен правец, особено долж поврдарието. Денеска во земјава највисоката температура на воздухот ќе се движи од 28 до 34 степен. Слично време до крајот на денот се очекува и во Тетово и во поширокиот Полошки регион, значи ќе се задржи сончево и топло со мала до умерена локална облачност. Ќе дува слаб ветер, претежно од јужен правец. Во Тетово највисоката температура на воздухот ќе достигне до 29 степен. И во летните туристички земји во земјава времето до крајот на денот ќе биде сончево и топло со мала локална облачност. Во Охридскиот регион највисоката температура на воздухот ќе достигне до 30 степен, а во Дојранскиот регион до 33 степен. Утре во земјава времето ќе биде сончево и потопло со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од променлив правец. Утре УВ индексот ќе има вредност 8. Во Тетово и во Полошкиот регион утре времето ќе биде сончево и топло со мала до умерена облачност и со слаб ветер, претежно од југозападен правец. Во северозападниот дел, значи, можно е во попладневните часови да има изолирана појава на краткотраен дожд со ретки грмежи, повеќе во планинските подрачја во северозападните делови од земјава. Во Тетово утре највисоката температура на воздухот ќе достигне до 30 степен. Утре во летните туристички центри времето ќе биде сончево и топло со слаб ветер од променлив правец. Во Охридскиот регион највисоката температура на воздухот ќе достигне до 30 степен, а во Дојранскиот регион до 34 степен.